Во 19 часот се затворени избирачките места на кои граѓаните можеа да гласаат на денешните 6 локални избори во Република Македонија. По затворањето на избирачките места можеа да гласаат само лицата кои во тој момент се затекнале во објектот каде што се гласа. Граѓаните избираа градоначалници и советници во 80 општини и во градот Скопје. Се гласаше на 3480 избирачки места, а право на глас има 1.814.644 избирачи, кои можеа да се изјаснат за 260 кандидати за градоначалници и 6.627 кандидати на 372 листи за членови на совети. Според последните податоци што ги објави Државната изборна комисија, одзивот до 17 часот беше 49,14%. Државната изборна комисија првичните резултати од изборите добиени по електронски пат ќе ги објавува сукцесивно, а резултатите врз основа на податоците од записниците од општинските изборни комисии во рок од 12 часа по завршувањето на изборите. Министерството за внатрешни работи информираше дека денот на изборите нема регистрирани посериозни нарушувања на јавниот ред и мир, на 26 пријави од граѓани за подкуп на гласачи и организирано носење на гласачи на гласачките места, забележала полицијата сепак до 17 часот. Евидентирани се 8 лица како го фотографираат своето гласачко ливче. Две лица се приведени бидејќи се обиделе да гласаат во име на својот сопружник, а неофицијално во битола се приведени и неколку лица кои се обвинети за подкуп, но деталите ќе ги очекуваме во текот на вечерта. Регистрирани се и неколку физички пресметки за кои од Министерството за внатрешни работи информираат дека работат на нивно расветлување. Информираат од Министерството исто така дека во текот на денот гласањето на кратко било прекинато на околу 30 гласачки места, главно поради технички проблеми. Полицијата не регистрирала сериозни нарушувања на изборниот процес, а информираат дека екипите на терен веднаш реагираат по добиените пријави. За разлика од тоа пак, наблюдувачите и регионалните канцеларии на МОСТ на денешното гласање забележале непочитување на постапката за гласање и реакција од страна на избирачките одбори на 10 гласачки места. Проблеми предизвикани од неовластени лица на едно гласачко место и непочитување на постапката на гласање и проблеми предизвикани од гласачи на 5 гласачки места. Ова беше соопштено на пресконференцијата попладнево, на која извршниот директор на МОСТ Дарко Алексов изјави дека и во општина Прилеп на едно гласачко место имало 3 неискористени ливчиња кои биле пронајдени зад параванот. На друго гласачко место било пронајдено едно неискористено гласачко ливче. Во регионот и во Кичево имало 7 случаи на семејно гласање, при што биле злоупотребени 17 гласови.